Отче, најнапред, честитки за големиот јубилеј на католичката катедрала Успение на Пресвета Богородица во Струмица, 90 години, значи од изградбата, од основањето на тогаш католичка парохија во Струмица. Пред се благодарам на честитките за оваа голема радост што Господ Бог ни ја пружи нам на сите. Сите ние се радуваме кога го славиме роден денот на било кој во своето семејство, во својата заедница. Така и црквата е една жива заедница која денес го прославува својот 90-ти роден ден. Ние сите се собравме овде да изразиме една голема благодарност на сите оние кои што тогаш ја основаа оваа парохија и, како што веќе и споменав, на тогашниот владика Дионизие Њаради, кој што, кога нашите верници, според тогашните прилики, требаше да ги напуштат и мораше под притисок да ги напуштат своите вековни огништа, дојдоа овде, беа прифатени од сите оние кои што веќе овде се наоѓаа и така се создаде живата заедница која што имаше потреба и од свој верски карактер. Тогашниот владика, тогашните наши пастири ја основуваат оваа парохија Успение на Пресвета Богородица, да ние денес се радуваме и го прославиме овој нејзин роден ден, овој голем јубилеј, во знак на благодарност кон Господа Бога и сите оние кои што допринесоа да оваа радост да се радуваме. Што за вас значи овој голем јубилеј, еве, во времето кога сте вие на чело на католичката црква во Република Македонија? Па, еве, јас, како што и реков, изразувам голема благодарност на Господа Бога, што, еве, во ова време, кога сум пастир на оваа наша црква, да можам и овој јубилеј да го прославам и посакувам и понатаму така во една слога, мир, спокојство, сите заедно, верници, христијани и нехристијани, сите ние сме деца на Бога, да можеме заеднички, како што и овде го прославивме овој јубилеј, секогаш така да ги прославуваме празниците, јубилеите, кои што, ете, од Бога нам ни се дадени во сегашно време, меѓутоа да тоа добро духовно остане и на нашите идни поколенија. Со изградбата на католичката црква во Струмица или во овој крај, во Струмичкиот регион, во далечната 1925 година се врзува една интересна приказна, а на денешното одбележување или после оваа свечена литургија што се одржа, се одржа и едно мала приредба од Русалиите, кои во тоа време, како што знам, кои што слушнавме, дека токму тие ја почеле да ја градат католичката црква во Да. токму во Струмица. Тоа ми е посебна милост и благодарност кон луѓето кои што дојдоа, практично да едноставно се покаже дека тие беа иницијаторите за добротворност и собирање на помош да црквата се почне со градбата. Без нивна помош, без нивна добрина и милост, сигурно дека тоа немаше да се успее, меѓутоа нивните предци оставиле посебна милост кон нив, да тие исто така и денес го продолжуваат тоа хуманитарно дело, без разлика, нели, на кого се однесува, туку да помогнат. Ние сите знаеме дека црквата е едно, бидејќи Христе е еден. Црквата е Христова. За многу години. Благодарам.